Утре советниците треба да ја дозавршат 19-тата седница на Советот, која на 13 декември по 8 часа работа беше прекината пред расправата за последната 29-та точка за буџетот на општината за 2019 година. До прекин на седницата дојде поради вербалната расправија помеѓу координаторот на опозицијската советничка група Лазо Митев и раководителот за урбанизам Зоран Манасиев. Инаку првиот ден од работата на Советот, советниците ги усвоија сите предложени точки на дневен ред, освен 19-тата, која се однесуваше на распределбата на средства на четирите медиуми, и тоа на двете телевизии по 30.000 денари, со вклучен 18% ДДВ, на порталот Комарец 10.000 денари и на Радио Кочани 8.000 денари, без ДДВ, бидејќи не се даночни обврзници. За оваа распределба на средствата гласаа само осум советници од позицијата, бидејќи двајца, Благој Ситновски, кој само формално не е сопственик на Канал 8 телевизија, и Сашко Стефановски од НСДП, заедно со независниот Венко Крстевски, им се приклучија на советниците од опозицијата и гласаа против.